Коалицијата ВМРО за Македонија денеска обвини за два инцидента. Функционери на ВМРО-ДПМНЕ им одлепувале плакати. Така што на ден 5.12., понеделникот, при лепење на плакатите помина еден од кандидатите за пратеник на коалицијата на ДПМНЕ и после неколку минути дојдоа група на членови на ДПМНЕ кои вербално ни се закануваа да зошто ги лепиме плакатите и после по нас истите беа искинати. Исто така, синоќа дојде до немил настан кој можеше да ескалира. При лепењето нашите плакати дојдоа функционери, директори на школи од Штип, кои на лице место ги фативме како ги кинаат плакатите. Пристигна и реакција од ВМРО-ДПМНЕ. На денешната пресконференција ВМРО Народна излегоа со измислени информации дека од ВМРО-ДПМНЕ им ги кинеле плакатите. Очигледно се работи за обид на очајни политичари кои, соочени со сопствениот дебакл на изборите кои следуваат во недела, се обидуваат да привлечат внимание на јавноста, но на нивна жалост неуспешно. ВМРО-ДПМНЕ е сериозна партија и се бавиме со суштински теми од интерес на граѓаните. Наш фокус во моментот е давањето отчет за сработеното пред граѓаните и образложување на реална изборна програма со конкретни буџети и рокови, онака како што доликува на партија која претендира на убедлива победа на овие парламентарни избори, се вели во реакцијата од Центарот за комуникација на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ.